Недоразбирањата во Советот на општина Чешиново Облешево започнаа уште на одржувањето на конститутивната седница. Набргу по нејзиното започнување таа била прекината, а дел од советниците си заминале, па на состанокот можеше да се забележи присуство само на шестмина од нив. Според поранешната претседателка на Советот Тина Петрова, согласно деловникот за работи и статутот на општината, таа ја отворила седницата, а потоа раководењето му го препуштила на најстариот советник Игор Нисов. Била избрана верификациона комисија која ги потврдила мандатите на сите советници. Според Петрова, работата застанала при предлагањето кандидат за нов претседател на Советот. По предлог на СДСМ беше предложен господинот Игор Нисов, а од коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ беше предложен господинот Васе Анакиев. Петте членови од СДСМ по меѓусебна изрежирана караница ја напуштија седницата со изговор дека немало атмосфера за работа. Но останатите шест советници продолжија со работа, но администрацијата по налог на градоначалникот беше изземена од работата на советот. На работата на останатите советници се избра претседател на Советот на општина Чешиново Облешево, господинот Васе Анакиев, со мнозинство, со едногласно од сите останати членови, шесте. Петрова рече дека советниците кои останале на седницата ги формирале и ги изгласале комисиите на Советот, како и членовите на управните одбори. Во меѓувреме, од општина Чешиново Облешево беше испратено писмено известување до медиумите, во кое стои дека на конститутивната седница, на која присуствувале сите 11 советници, поради кавга за позиции и немање услови за работа, Советот останал без кворум. Затоа, се вели во дописот, седницата се одложува за една недела.